Иако премиерот Христијан Мицкоски најавуваше дека горивата ќе поевтинат и дека ќе се намалат некаде за 2,5 денари по литар, тие поскапеа за 7 денари. Имајќи предвид дека апелиравме, имајќи предвид дека, како и секогаш до сега, владата не одговори и нема намера да одговори, имајќи предвид дека нема најава од владата никаква, ние во собранието ќе поднесеме пакет на закони со цел да им олесниме на граѓаните оваа криза полесно да ја надминат. Прво, закон за намалување на стапката на ДДВ од 18% на 5% за горивата. Понатаму, намалување на акцизата за 4 денари. Третиот закон, укинување, сведување на 0% ДДВ за основните прехрамбени производи. И четвртиот закон за преполовување на цените на патарините, кои што нашите граѓани ги плаќаат возејќи по патиштата ширум државата. Владата мора да реагира и мора да ги прифати овие закони, затоа што народот едноставно во оваа криза нема да може да се прехрани.